на 7 денови од почетокот на руската инвазија на Украина ќе направиме еден пресек на досегашните борбени дејства за тоа каде се водат во овој момент најтешките битки и што успеа русите да освојат во овој период. Ја гледаме мапата на Украина, по линијата кој што ги гледате обележени со црвено се териториите, односно подрачјата, каде што русите веќе ги освоја, односно тука владеат. Денеска најинтересна е ситуацијата во јужниот дел на Украина, на Црното море. Според сите извештаи кои што пристигнуваат денеска, се уште тешки борби се водат во Херсон. Тука руските власти кажаат дека веќе го освоја градот, меѓутоа украинците веднаш демантира, кажаат дека градот е опкорен, меѓутоа се уште тие имат контролата на овој многу важен приморски град со околу 300.000 жители, еден од најиндустријски развиените градови во Украина, меѓутоа и тоа што е многу важно е главен извор за питка вода на цела јужна Украина. Предпоставувам и тука ќе бидат неголимите напади во текот на денот. Оние информации кои што стигна сега пред неколку часа е дека започнате се и борбени дејства во Одеса. Информациите се уште не се потврдени, меѓутоа известувачите таму велат дека се слушнале неколку големи експлозии, се работи според нив за ракетен напад, меѓутоа се уште не е јасно дали се работи за артилериски напад или руската флота која што е тука на брегот веќе го започнала својот напад. Очекуваме во текот на денот и во ноќта да стане појасно што се случува во Одеса. Најверојатно тоа ќе биде и новото кризно подрачје тука. Се уште се водат тешки бориби во Мариопол, овој градот кој што изминативе денови беше под голема руска агресија. Многу е важен овој стратешки овој град, бидејќи со неговото заземање, може да видите според стрелените подрачја, русите ќе имат една линија тука на големо подрачје кое што го контролират и тоа што е најважно, тоа ќе им овозможи нивните трупи да пробијат северно кон Донецк и Луганск, кој што се веќе се под нивна контрола. Зашто е тоа многу важно за нив? Заради тоа што тука се наоѓаат околу 100.000 украински војници, кон овој начин ќе бидат одсечени од централниот дел на нивната територија и практично ќе бидат заробени. Тука се очекуваат исто така големи бови. Харков бомбардиран во текот на денот, тамошните власти кажаат дека имат над 20 цивилни жртви, над 100 повредени, бараат да се отвори зелен коридор за сите тие луѓе кои што се тамо што сакаат да го напуштат Харков да можат тој да го направат. Тоа што е многу важно е што се случува во и околу Киев. Украинците велат дека бранејќи го Киев практично ја бранат и цела Украина. Го гледаме мапата на градот. Се уште руските сили не се навлезени, се уште се концентрираат во северниот дел на градот. Вчера знаеме ја бомбардира телекомуникацијската кула, 5 жртви таму се пријавени. Неголимите борби денеска се водат во Буча, тоа е едно мало населено место со 30-40.000 луѓе. Воздушна линија од Киев се наоѓа на 7 до 8 километри. Граначалникот на Киев Кличко кажа дека тие денеска успеале дури да пуштат еден конвој со хуманитарна помош, меѓутоа и муниција за нивните борци, за украинските борци кои што се наоѓаат во Буча и практично велат дека одбраната на Буча практично ја запира или ја забавува руската инвазија на Киев. Гледаме каде е председателската палата. Денес имаше информации дека чеченски паравојни формации се обиделе да го убијат практично украинскиот председател Зеленски, меѓутоа тој обид бил осуетен и не било тоа дозволено. Многу е важно за Украина да се спомене дека таа е земја каде што има 4 нуклеарни централи кои што се активни, кои што работат. Во Запорожје се наоѓа и неголемата нуклеарна централа во Европа. Пред малку добивме информации кои што секако не се потврдени дека таа веќе е под руска контрола, односно русите ја завзеле таа нуклеарна централа, таа се наоѓа, гледате тука северно од Крим. Чернобил е веќе под руска, под русите се веќе таму, меѓутоа таа не е активна, ги гледаме Ривно и другите јужни Украина, односно сите тие нуклеарни централи кои што се потенцијална опасност не само за Украина, туку и за целиот регион, имајќи предвид дека ако има борбени дејства во околина може да се случи и некоја хаварија, да речем, и тоа радиација да
предизвика многу големи проблеми. За жал, имам голем број жртви на двете страни. Малце се информациите непроверени во однос на тоа колку има украински војници загинета, колку има руски, така што украинците известуваат за руските загуби, а русите информираат за украинските загуби. Ќе почнеме првен со Украина. Тие досега тврдат дека имаат околу 6000 војници убиени, имаат соборено 30 авиони, 31 хеликоптер, 211 тенка, речи се 900 оклопни патрулни возила, 85 артилериски системи, 9 противвоздушни системи, 60 резервари за гориво, кое што е многу битно, имајќи предвид дека ги видовме сите оние снимки изминатите денови каде што руски тенкови практично се заглавени без гориво, 355 различни возила и дека запленира 40 ракетни системи, што се однесува до украинските загуби. Руската страна вели дека досега без малку погодиле или уништиле 1000 објекти на украинската војна инфраструктура, 23 командни пунктови, комуникацијски центри, 2 радарски системи, 31 систем за воздушна одбрана, други радарски локатори, беспилотни летала и еден ракетен фрлач. Тоа е, ќе кажам дека со овие информации нормално во војната пропагандата е многу важна. Русите прават пропаганда за големи украински загуби и обратно украините за големи руски загуби. Меѓутоа, Обединените нации за жал велат дека досега 136 цивили го загубиле живото во борбените дејства, меѓу кои се 13 деца. Ова информација од Обединетите нации ја кажа пред два дена, чинам снимките што ги гледаме дека се почесто се бомбардирате цивилни цели, може да се предпостави дека овој број ќе биде поголем. Голем е бројот на бегалците, досега се потврдени над 700 000 украинци кои што поради борбините дејства веќе ја напуштиле Украина.